Музиката е она што ме прави многу среќен, истакна познатиот виртуоз на труба Тони Димитриовски. Тој вели дека радува фактот што во Австралија многу луѓе и музичари ја пратат се уште и ја негуваат македонската песна. Виртуозот на труба Тони Димитриовски потекнува од Македонија, но живее и работи во Австралија. Покрај тоа што долги години веќе ја негова народната музика и има бројни настапи за викенди ширум Австралија, тој работи и како професор по труба. За како музичар, прекрасно. Значи, македонците во Австралија ја пратат македонската музика и се интересират. Мислам, јас сум среќен заради што цело време работам со, мислам, со трубата во раце. А преку неделата работам како професор во една приватна школа во Австралија и предавам за класика на труба. А сабота, недела, значи на викенди работам со народна музика, со свадби, со кршевки, со концерти, со такви настапи. И сега многу стрекен, заради што има многу музичари што мислам тоа му е како хоби, што се вели на страна, а си имаат свои занети, а јас цело време значи тоа работам. Од понеделникот петок и сабота недела, значи цел живот од дете јас свирам од 10 години и сум така доста активен. Изминатиот период тој ни промовираше неколку нови инструментални дела, од кои и едно уро кое што е во соработка со младиот хармоникаш Димитар Митровски. Моето се вика Foreign Frenzy и на Димитар се вика Rhapsody in Ray. Значи, имената не се по-македонски, а Foreign Frenzy, значи, Foreign е тоа нешто што не е ни од тука, па не е ни од тоа. Значи, јас сум од Австралија, тоа е Македонија, пак најдовме некој начин па да се споиме и да си имаме соработка. Инако, Тони, престојот во Македонија, го искористи да оформи и оркестар, кој се состои од неколку искусни музичари, со кои што имаат големи планови за воиднина, а најавуваат и заеднички проекти.